Денес Обшина Струмица, Советот на Обшина Струмица, одржа ворена седница со единствена точка од дневниот ред, а тоа беше извештајот од процена на штета од природна непогода, односно од поплавите, на подрачје на Обшина Струмица од периодот 23-24 јануари и 30 јануари 2015 година. Се водеше повеќе дискусија помеѓу сите советници од двете советнички групи и беше донесен заклучок дека ќе почнем од почетокот. Беа поднесени вкупно 515 барени од граѓаните, и од како физички, така и од правни лица, од кои најмногу, повеќе од половината барени беа од населеното место Муртино, вкупно 270, 94 од Сачево, 73 од Прсениково, 46 од Дабиља и 12 од други населени места кои што беа зафатени од поплавите и има уништување на нивните добра. Штетата е процената на 95.600.555 денари или изразено во евра 1.554.000. Се разбира, ова е штетата процената на од лице место и од стручни лица, но владата на Република Македонија одобрува до максимум 30% од ова утврдена штета на граѓаните. Значи нема да добијат вкупната сума што е за штети, туку ќе добијат 30% од тоа што имат пријавено. Е, сега, оштетени беа повеќе посеви на граѓаните, недвижности на граѓаните и како и инфраструктурни објекти на општината, на Обшина Струмица и на другите општини кои што беа зафатени Василево, Босилово и Ново село. Причини за штетата беше речено дека се обилните врнежи како главна причина, што се случи на 23. и 24. Јануари и на 30. јануари, како и наглото топење на снегот од околните планини, кои што допринесуваат водотеците да се зголемат и да настанат штетата од поплавите, заедно со мобилните врнежи што се случија тој период. Исто така, главна причина беше утврдена дека е неодржувањето на речните корита, кои што подол период од 2006 година не се исчистени воопшто, нито се води некој ред на чистење.